Во Националната установа Центар за култура Бели мугри беше отворена ретроспективната изложба на еден од најзначајните современи македонски ликовни уметници Даримир Ѓоргиевски. На денешната изложба беа поставени дваесетина дела од неговиот богат творечки опус, а изложбата се реализира во соработка со Музеи на град Скопје преку мрежата Музеум Линк. Присуството на младата публика е тоа кое што исклучително многу го оправдува нашето движење низ државата, затоа што сметаме дека ако и само едно дете, еден ученик биде заинтересиран и испровоциран да работи било каков жанр од уметноста, нашата мисија е практично оправдана. Се трудиме да презентираме што е можно повеќе изложби надвор од Скопје, и токму еве со оваа голема изложба, со 20-тото претставување во Кочани, ние веќе цела година се движиме низ државата. Делата беа избрани на начин кој што се обидува да ги прикаже мотивите, темите, преокупациите на татко ми во неговото творештво и техниките со кои што тој се обидуваше тие свои идеи да ги пренесе и да ги искреира. Имате дела кои што се остварени во масло на платно, има дела кои што се реализирани со молив во боја, пастел, акрил, гваш и така натаму. А темите се најразлични, во обид да се искажат сите оние идеи, мисли и чувства кои што него како творец го преокупира во текот на неговиот животен век, така што има теми од секојдневието, од општеството, од политиката, но има и некои теми кои што се потрансцендентални, би рекла, теми кои што се бават со борбата на доброто и лошото, со вербата или недостатокот на вербата. Има пејсажи кои што прикажуваат природата во сета нејзина моќ и убавина, бидејќи татко ми сметаше дека природата е најголемиот учител и најголемата инспирација за сите. Овој проект е дел од годишната програма на Националната установа Центар за култура Бели мугри со финансиска поддршка од Министерството за култура на Република Северна Македонија. Со овој проект се нуди можност и покрај, нели, поставките на изложбите во главниот град, во градот Скопје, да се отворат можности да ја видат оваа изложба, па и многу други изложби кои што од 2016 пак наваму, во соработка, како што реков, со Јасмин Канамичева, се презентираат и во внатрешноста на оваа наша убава земја Република Македонија. Значи, оваа изложба е во проектот Превземање изложби во годишната програма на Центарот за култура Бели мугри и на мое драго задоволство соработката секако ќе продолжи со Музеум Линк во иднина и се надевам на една ретроспективна, многу поголема изложба во иднина да организираме заедно со ќерката на овој великан маестро Владимир Георгиевски. Проектот е насловен Преземање на изложби за 2024 година со визуелни уметности и галериска дејност.